Упорноста да се докажува недокажаното присуство во периметарот се огледа во впечатокот кој никој во светот, па дури ни врвот на Вашингтон не го има за себе и својата улога, ниту за состојбите во Трансатлантскиот сојуз. My view is that thanks to President Trump, Secretary Rubio, and the entire foreign policy apparatus of the United States, NATO is stronger than it has ever been. Допадливоста тешко се стекнува, но лесно се губи, особено кога некој подолу во скалилото ќе почнува да се сомнева и да згазнува врз линиите на периметарот. Па наместо да го следи правецот, тој си тера под бишега со лидерот на слободниот свет. До кога ова ќе биде, се зависи од многу фактори. Од Трамп најмногу. Да, најмногу од Трамп, на која нога ќе застане, да, сабајле, дали на лево или на десна. И гледате што се случува во светот. Ајде тоа, ама не си игра само тој со огнот, туку и премиерот кој директно се конфронтира и со потценување гледа кон Невада, одбивајќи градовите во Македонија да наликуваат на еден од најпознатите градови не само во Америка, туку и во светот. Државата полека, но сигурно налекуваше на Лас Вегас. Повеќе нема да има таков тип на реклами кои што привлекуваат внимание. Но пак некој оддолу ја минира агендата, оти не може поинаку да се сфати однесувањето на струмичкиот градоначалник и совет, кои по стриктната забрана рекламите од таков карактер ги префрлаат на училишните спортски терени, кои ги гради некоја компанија која се занимава со приредување игри на среќа. Значи, игралиштето не се прави од средства на општината, туку сега гледаме дека се донира од казино, некое си таму. Меѓутоа не е добро кога донатор е казино и кога младите читат дека тоа е донација од казино. Тоа е исто како да рекламираш кокаин, хероин и така натаму. Употребата на психоактивни субстанции е забранета, но нема поголем опијат од власта. Во таква состојба не постои мерка со која може да се измери димензијата на хвалоспевот кој си го наменуваат самите на себе. Мене она што ме радува е тоа што многу активности од Македонија се одвиваат во нашиот базен. И сме топ дестинација во Македонија за натпревари, активности кои се случуваат во областа на пливањето на ниво на Македонија. И не само во Македонија, туку и во регионот. И на крајот, лесно е да се биде таква дестинација, особено ако компанијата која раководи со базенот нема, нема, па ќе добие субвенција од општината, како награда за доброто работење. Вашиот говор, претседателка, беше „Фалите ме уста да не ве расчепу“, што би рекле кумановци. Сите јавни претпријатија во долгови до гуша, ама усе сме најдобри, усе сме најболи, ма не у Македонија, у регион, може и у Европа. Четврта економија. Опозицијата е тука само да критикува. Може во спортот не сме, ама во економијата ја надминавме и таа позиција. Тие не чуле дека сме трета најбрзо растечка. И тоа не во регионот, туку во Европа, светот, па и пошироко.